Живее без струја две години бидејќи не може да си ги плати сметките. Јаде само тогаш кога некој ќе ѝ донесе нешто, а од по куќинина има само еден кревет. Цела зима ја поминува без огрев, затоплувајќи се по ходниците на јавните институции. Ова е трагичната судбина на 55-годишната Славица Вељановска од Прилеп, која живее сама во оваа куќерка пред распаѓање. По цел ден надвор, по луѓе барај пари за лекови, за јадење, сува храна само јадам. Манџа немам ни пробано, две години апсолутно се сува храна. Над зидовите има само влага и нем. Во тоалетот постојано ѝ тече вода, бидејќи нема кој да ја поправи расипаната чешма. Живее со 5000 денари, кои вели дека не ѝ стигнуваат ниту за лекови, бидејќи останатиот дел од пензијата ѝ одел за рати за кредит кој според неја ѝ бил украден од одредени лица. Многу ми е тежок, животот ми е многу тежок. Е вака, само на пријатели немам, ништо немам. По цел ден по улици бев. Морав да одам да се топлам овде, седи, треси се, јади, колку пати имам плачено. Од Центарот за социјална работа Прилеп велат дека ќе го испитаат случајот и дека ќе ги преземеле сите потребни мерки за згрижување на Вељановска. Ќе направиме се што е во функција на нашата можност да ова лице кое, за жал, можеби не може да се справи реално со промените во општеството, да најдеме начин институционално да ја згрижиме доколку постојат за тоа одредени можности. Денеска фудбалерите од Победа и навивачката група Мајмуни организираа и хуманитарна акција за Вељановска.